Не би сакал да бидам ставен во исти кош со човек кој што има две кривишнија на прака и третата кривишна пријава, кој што е под тешки обвиненија за корупција. Така да би ве замолил да направим една сепарација на тие две работи, на тие две споредби, затоа што јас како министер сум човек кој што е без нити една дамка во својата кариера, немам нити, не знам, освен можеби некоја казна за погрешно паркирање во животот мој друго потешко дело, така да не би сакал да бидеме во исти кош ставени. Ние нашата стратегија ќе направиме, ќе почекаме како ќе се развиват со обвиненијата и со тоа како ќе функционира Олимпискиот комитет во иднина, меѓутоа од принципиелни човечки, спортски, олимписки гледни точки, ние како министерство се додека е тој човек председател на Олимпискиот комитет, може да соработуваме само на пониско ниво во интерес на спортот, меѓутоа на институционално ниво некое повисоко да градиме заедно некаква стратегија не би можеле, затоа што сепак на крај на денот со човек кој што има две обвиненија не би сакал нити јас како министер, сигурен сум дека и државата да има било што допирно.